Општина Кочани ги известува граѓаните кои што сакаат да учествуваат на проектниот форум кој се реализира во рамките на проектот за зајакнување на општинските совети, финансирано од Швајцарската агенција за развој и соработка ИСДИСИ, а спроведувано од UNDP и Општина Кочани, дека петата форумска сесија ќе се одржи на 29 јуни, вторник, со почеток во 12 часот во холот на Основното училиште Свети Кирил и Методи. На петата форумска сесија, учесниците на форумот ќе имаат можност да се запознаат со постигнатите резултати и реализацијата на избраниот проект и останатите проекти и препораките од форумот кои тие ги избраа за најприоритетни за реализација од проектниот фонд од 50.000 швајцарски франци обезбедени од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка СДС. Исто така ќе имаат можност останатите предлог, идеи и решенија произлезени од форумот за подобрување на животот во заедницата да ги упатат како препораки од форумот до општината за можност за нивна реализација. Присуството на жителите, здруженијата на граѓани и претставниците на институциите, како и нивното активно учество на сесиите, ќе даде голем придонес и ќе биде од особено значење за успешно спроведување на проектниот форум во општина Кочани.